Со општините од источниот регион, без оглед дали градоначалниците се од Социјалдемократскиот сојуз или ВМРО-ДПМНЕ, соработката е добра, доколку тие покажуваат соодветен интерес, изјави денеска министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Соработката е неопходна со цел да овозможиме поквалитетни услови на живеење на граѓаните. Јас сум отворен за соработка со сите градоначалници и давам поддршка на сите општини таму каде што има интерес и таму каде што градоначалниците со свои идеи и проекти доаѓаат и аплицираат во министерството со цел да помогнеме на граѓаните и на локалната патна инфраструктура и на комуналната инфраструктура. Општина Штип е кооперативна, ажурна и одговорна во соработката со Транспорт и врски, изјави денеска штипскиот градоначалник Иван Јорданов на прашањето каква е соработката со спомнатото министерство. Ние како локална самоуправа во оваа, еве да кажам, скоро една година, сме насочени во изработка на проекти со кои што аплицираме на најразлични програми и извори на финансирање. Како досега, така и во наредниот период сме отворени за соработка, ги следиме сите повици на кои што можеме со свој проект да аплицираме и јас се надевам дека ќе направиме нешто добро за Штип. Прашањето за двонасочната соработка доаѓа откако некои општини покажаа бавна инфраструктурна реализација и имплицитно објаснија дека вината за тоа не е нивна. На што Бочварски аргументираше. Од општина до општина има различни примери. Некои од општините веќе имаат реализирано повеќе од 70-80% од средствата кои што им се оставени на располагање, некои сѐ уште немаат започнато со реализација на тие проекти, односно немаат доставено проекти до Транспорт и врски. Јас еве ќе ја искористам приликата да ги повикам сите општини да аплицираат и да достават квалитетни проекти со цел да ги внесеме во програмата и да ги реализираме.